Жителите на скопската населба Железара веќе 40 часа немаат вода за пиење. Од водовод со известување дека успешно е завршена акцијата за промена на игличен вентил и најавуваат дека полека и постепено ќе се регулира водоснабдувањето. Во Железара претпладнево пристигне и цистерна со вода, но жителите велат ова не е доволно. Таму е нашата Тамара Марковска, која ја вклучуваме директно во вестите. Тамара, што велат жителите на овие скопски населби кои со часови немаа вода? Така, Билјана, се наоѓаме во населба Железара, на една од највисоките точки каде што нема вода. Овде сме речиси 1 час. Насекаде околу нас има високи згради, а зад мене, како што може да се види, има цистерна со вода. Жителите овде доаѓаат со шишиња и кофи за да наполнат вода. Тие се многу револтирани, бидејќи велат дека имале информации дека дефектот ќе биде саниран за 15 часа, а потоа ќе добијат вода. Но велат дека поминале речиси 40 часа, а тие се уште немаат вода. Сметаат дека таа вода што може да ја наполнат овде е многу малку за нивните основни потреби. Од јавното претпријатие Водовод пак велат дека дефектот е решен и дека водата полека почнала да тече во цевките. Меѓутоа, кога ќе има доволен приклучок во домовите, се уште немаат кажано. Повеќе детали за тоа, за прекинот со водоснабдувањето, слушаме од прилогот во продолжение. Во 4 скопски населби, Железара, Автокоманда, Чаер и Бутел, речиси 40 часа нема вода. И покрај тоа што од јавното претпријатие Водовод и канализација најавија прекин само од 15 часа. Жителите револтирани бараат што побрзо да се реши проблемот. Од ноќта немаше од 12 сат вода. Да ви кажам, ние живееме тука во зградата. На 13 спрат сме. Неспремни да кажат на телевизија, тие по интернет кажале. Секој нема интернет. Тоа не се сложувам јас со тоа. На први спрат нема вода. Нема од вчера, нема вода. Што да правиме? Што е проблемот? Они знаат, али не знаат. Важно друго место има, кај нас нема. Чај има, Автокоманда има. Што е работата? Не знаеме. Од јавното претпријатие Водовод и канализација преку соопштение велат дека зафатот е успешно завршен и дека се работело за техничка интервенција која се прави еднаш на 60 години со цел подобрување на водоснабдувањето. Монтажата на игличест регулационен вентил и поврзувањето на 2 магистрални цевководи е технички завршена. Мораме постапно да пуштаме вода за да избегнеме дефекти. Утрово се стабилизираше притисокот во Железара, но поради преголема потрошувачка во Чаир, мрежата пак падна. Апелираме за трпение и рационално користење. Иако првичните најави за овој прекин беа дека ќе трае само 15 часа, сепак граѓаните се во неизвестност и без вода подолго од 36 часа. Сличен ваков проблем се случи неодамна и во Карпош, кога поради технички зафати многу домаќинства останаа без вода подолго од најавеното. Градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска пак во живо се вклучи на социјалните мрежи и обвини дека на диво се приклучуваат на атмосферска канализација. И таа сметаат дека поради таквите приклучоци доаѓа до вакви проблеми да има прекини во водоснабдувањето. Значи, како што веќе кажав, речиси 40 часа нема вода во Железара, Автокоманда, Чаер и Бутел. Ние секако остануваме овде да видиме што ќе се случува понатака во текот на денот.